прекрасно задоволство да се биде и тука во куќата на Блаже Коневски, во родната куќа во Небрегово, и да се чествува неговото големо дело во годината која што нашата влада, меѓутоа ЮНЕСКО, ја прогласи за година на Блаже Коневски, и всушност неговиот роден ден ќе се чествува и од ЮНЕСКО. Во оваа година на мирот и добрососедството, како што и самиот ЮНЕСКО ја, односно Обединетите нации ја прогласија, делото на Блаже Коневски донесе мир на овие простори, затоа што тој го одреди клучниот идентитетски знак на еден народ, а тоа е јазикот. Голема е чест во текот на 2021 година, година во чест на Блаже Коневски, да се слават два јубилеја. Едниот е 100 години од раѓањето на големиот Блаже Коневски и другиот е 20 години од постоењето на Фондацијата за македонски јазик Небрегово. Ваков убав спој редко се случува.